Традиционално, и оваа година, се надеваме со избраната тематика и со повиканите предавачи од надвор, но и внатрешни, да ги збогатиме вашите содржини. Целта на сите овие постедукативни семинари е што повеќе да се укаже или да ви се осознаат или да ви се приближат современите трендови во стоматологијата, независно од која гранка на стоматологијата, да може да ги имплементирате во клинички услови, да ви се улесни вашата работа, да може да бидете поефикасни и повеќе да заработите. Значи денеска имам чест ми да дадам 15 минути да отворам овој шести симпозиум со меѓународно учество на тема неправилности, грешки и пропусти и нивно санирање при стоматолошките интервенции. Секој пат гледам да видам тука присутен, да кажам нешто, да ме поздравам, на некој начин да дадам насоки првенствено за студентите, потоа и за колегите инволвирани во ваквите настани. Секогаш се обидува со некоја анекдота, нешто да доловам од тоа што некаков контакт сум имал во мојата кариера од областта на стоматологијата, иако морам да кажам тоа беа ретки контакти. Треба да бидеме внимателни, да воспоставиме контакти со нив, да можеме да воспоставиме можности на некој начин за идна соработка. Да појдиме некаде, да има со кого да контактираме, со кого да комуницираме, да собереме знаење, да појдеме на тренинг, да појдеме на практична обука, дури и да се вработиме. Тие се луѓе што поминале ни сито и решето и што можат многу да ни покажат. Ние младиве мислиме дека многу знаеме, меѓутоа се лажеме, да ви кажам право. Ова се настани на кои што треба да посветите внимание. Како што кажав и напоменав, традиционално веќе шести симпозиум, кој што представува симпозиум на кој што обично повикуваме странски предавачи од соседните земји или од пошироко, во кој што доваѓаат и се пренесуваат современите трендови, насоки за едукација и во клинички услови, но секако во релација и со научните достигнувања кои што се моментално актуелни. Ваквите симпозиуми всушност представуваат добра причина да може да се организираат и да се стекнат и по младите колеги со нови сознанија, со нови искуства, или пак да ги обноват по старите, или како и да е, да ги обноват досегашните сознанија. Некои работи во текот на поминало време ги заборавиле, ги пропуштиле, или сега одново да се да ги повторат, да кажам, и да привлечат повеќе, на тој начин би привлекли и многу повеќе и пациенти, и би се олеснеле својата работа во клинички услови, односно во нивните амбуланти. Денешната тематика неправилности, грешки и пропусти во текот на стоматолошките интервенции и секако нивно санирање, поканатите предавачи со нивните предавања имат некои повеќе аспекти, да речеме пристап од повеќе аспекти. Председниот предавач, кој што тоа ги од Романија, представува еминентен имплантолог и кој што, Бога ми, ги презентира своите искуства и негативни, да кажам, со ресорпција на кос скениот сегмент и слично, и понатака како да се помогне, затоа што сме сведоци многу често дека имплантот може да биде поставен, идеални се условите во кои што е поставено, се е како треба, но сепак се случува некоја коскена ресорпција и истиот за кратко време ќе отпадне или конструкцијата нема да биде во ред. Исто така, од предавачите денеска ќе биде презентирани можности за надоместување и за интегрирање, реставрирање на ендодонски третирани заби, кои што секогаш знаеме се нешто покрти, но и не мора да значи, истите можат да бидат и правилно оптеретени. Многу интересно ќе биде предавањето од денниот од предавачот професор Лидија Поповска, кои све грешки и неправилности се случуваат при апликацијата на локалните анестезии, кој што е секојдневна, да кажам, мануелна процедура во секоја стоматолошка ординација. И секако, можностите за пријавување на несеканите дејства, на материјалите, на продуктите, на се оно што се употребува во стоматолошките дисциплини. Генерално, интенцијата ние со на денешниот
симпозиум, стоматолозите, колегите кои што се присутни да слушнат и да разберат дека секако многу е човечки, некогаш и да се погреши, да се направи некој пропуст во текот на работата, се разбира човек кој што не работи, не може и да сгреши. Но од друга страна, да им приближиме и да им дадеме до знаење што се може да си помогнат, како да ги надминат тие неправилности, грешки во моментот и сепак завршат со една успешна стоматолошка интервенција. Секако дека ваквите едукации имаат многу позитивно, да речеме, влијание врз колегите, на крајот на краиштата дел нешто ќе слушнат, ќе обноват, а после тоа и заеднички да се видиме и да се подружиме. Бидејќи комуникацијата подразбира не само работа и не само слушање, да кажеме, на тематика, туку тоа значи и едно обнова и дружење на сите нас заедно. Стоматолошките интервенции представуваат едни од најстресни интервенции, но всушност представуваат и интервенции кои што се многу скапи. Зошто е тоа така? Затоа што опремувањето и формирањето на една стоматолошка ординација во моментот во Република Македонија, стоматолошката пракса е приватна. Некои имаат скучено договор со Фондот за здравствено осигурување, но верификувањето и вреднувањето на услугите е многу минимално. Повеќето од нив или дел од нив се задржуваат само исклучиво на приватна стоматолошка пракса, но мора да признаеме дека сите тие услуги, иако се многу малку вреднувани, многу значат за здравјето на пациентот. Од друга страна, сведоци сме сите за ниската материјална способност на популацијата во Македонија, која што пак исто натака повлекува со себе и ниска едукативност и ниска отвореност, да кажам, за оралното здравје, за орално-хигиенските навики и слично. Секако, без добра орална хигиена и чување на оралното здравје, нема здравје во човечкиот организам. Од друга страна, многу сме сведоци дека за козметичките услуги, како што се ногти, фризура и така натака, се даваат, обично пациентите или обично луѓето даваат многу повеќе пари, отколку да кажеме да се соземат и да појдат на некоја стоматолошка интервенција. Но, сепак, проблемот, јас го гледам на сето тоа, на целокупната состојба во обштеството, од друга страна, ниската едукативна можност или превентивната можност која што треба да се организира на ниво на популацијата, бидејќи со превенцијата се сторнираат многу стоматолошки заболувања од една страна, а со тоа се заштедуваат многу повеќе пари. Зошто ќе се избере прво да се оди за фризура или за ногти? Сепак е тоа избор на популацијата во Македонија, а на крајот на крештата многу пати ми се случило во ординација да кажат пациентите, па ја 100 пати дојдов, 100 пати плаќав пари, а забот е вака и така. Мора да се најде некој компромисно решение, се надевам дека во иднина и тоа ќе биде некако стабилизирано. Дали тоа значи, професорке, дека и понатаму Македонија ќе остане во оваа област како мека за соседните држави или за гастарбајтерите кои што кога се враќаат прво тоа го прават во Македонија? Па видете да ви кажам, на крајот на крајштата се е тоа личен избор на тие што доваѓаат и на гастарбајтерите и се. Факт е дека услугите, стоматолошките услуги во нашата држава се е многу пониски од оние места од каде што они доваѓаат. Па добро, еве и такви пациенти да ги има, ќе може да обстојуваат многу повеќе стоматолози, но сепак сметам дека правилно не е, независно на се, не може правилно не е извреднуван трудот на стоматологот. Значи, ние ги се трудиме, ги едуцираме студентите што се запишуваат на дентална медицина, студираат 5 години, понатака уште една година активно се вклучени во стажот, понатака се здобиваат со лиценци, мора да ја обноват на секој 7 години, мора да присуствуваат годишно на различни вакви постедукативни семинари, значи вложуваат многу во нивната едукација, во нивната работа, некои специализираат и така натаму, многу се усовршени, имаат знаење, имаат можност за апликација, прашање колку тоа може да го наплатат.
Дали овде имаме ситуацијата да има побарувачка во странство, да одат, бидејќи од обшта медицина најчесто има многу побарувачки и одат во странство. Да, дали од ова област да заминуваат? Значи, побарувачката толку не е голема за стоматолозите, но во секој случај, јас конкретно можам да кажам од моите генерации, значи студенти, од тука веќе еден завиден број се веќе заминати во Германија и таму работат. Не само во Германија, и во другите земји. Бидејќи дипломата на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е признаена, ние сме членка и вклучени во Erasmus Plus конвенцијата, како резултат на кое што ние, нашата диплома е признаена, секако дека тоа не значи дека се 100% целосно може во било која држава да ви дадат веднаш да почнете да работите стоматологија, туку мора да се добијат со некоја лиценца или да се положи оној дел од државниот испит во земјата во која што тие планираат понатака да работат. А во Македонија чекаат ли генерално многу за работа? Да. Се чекаат. Колку време чекаат, не може да чекаат или сами ќе одат да отворат ординација, или пак ќе работат кај некого, да речеме за минимално негде до 200 евра плата месечно, или пак, што во голем процент се случува, ќе ги обслужуваат и работат во фармацевските компании. Значи, во однос на едукацијата, превентивата, постојат големи проекти и ова кои што се организирани и од Министерството за здравство и со предходните години и се. Се уште во детската возраст, кај нас заболување број 1 е кариесот, како таков. Зборувам веќе и за возрастната популација, но генерално може да се каже дека на светско ниво тоа представува најзастапеното заболување, кариесот. Зборувам на светско ниво. Сепак превентивата, едукацијата за штитата, за згрижување на оралното здравје придонесува понатаму и за целосно здравје во човечкиот организам. Бидејќи сите оние имплементации, воспаленија, инфламација, сте оно што се случува во устата, понатака се пренесува преку циркулацијата во целиот организам. Неретко, значи, проблемите на залистоците на срцето, бубрезите и така натака, или воопшто целата таа инфламација се пренесува во целиот организам. Без орално здравје нема целосно здравје на организмот.